Министерството за земјоделство ќе им помогне на земјоделците пред престојните пролетни активности, посебно за наводнувањето, за што од државниот буџет се обезбедува и финансиска поддршка за водостопански подружници, најави министерот за земјоделство Трајан Димковски. Локалната самоуправа може да се вклучи во решавањето на многу рурални, односно и земјоделски проблеми. Дека и локалната самоуправа може да се вклучи во решавање на многу проблеми рурални, односно кога зборуваме тука се земјоделски, покрај патиштата локалните, знаеме дека ние преку програмата за рурален развој се одвојуваат средства за поддршка, но исто така самите локални самоуправи може да го направат тоа и ова ме радува што слушаме и гледаме дека се покажуваат резултати, а секако дека ваквите прашања кои што се тангираат за климатските промени, кои што кога зборуваме за климатските промени, а секако и еколошките проблеми кои што настануваат, ние ќе ги разгледаме можностите како може ова да ги поттикнеме и да ги поддржиме локалните самоуправи. Иако ние издвојуваме средства за поддршка преку програмата за рурален развој, исто така и општините може да го направат тоа, а ваквиот пример овде веќе дава резултати. Затоа ќе ги разгледаме можностите како да ги поттикнеме и да ги поддржеме локалните самоуправи, најави министерот Димковски околу изградбата на руралните патишта.